Поттикнување на агробизнисот е една од основните цели на мерката со која младите земјоделци од Програмата за рурален развој се поддржуваат со 10.000 евра за отпочнување бизнис во земјоделскиот сектор. Од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој објаснуваат дека поддршката за започнување со земјоделска дејност се доделува на млад земјоделец кој за прв пат започнува да се занимава со земјоделска дејност преку преземање на постоечкото земјоделско стопанство или со воспоставување на ново земјоделско стопанство. Поддршката за започнување со земјоделска дејност се доделува на млад земјоделец на возраст од 18 до 40 години старост. Младите фармери се стимулираат со ред различни мерки од различни програми што ги имплементира агенцијата. Една од основната мерка е во рамките на програмата за рурален развој, националната програма за финансиска поддршка на руралниот развој, која предвидува доделување на грант од 10.000 евра за секој млад земјоделец, значи тоа се она група на луѓе од 18 до 40 години, кои за прв пат почнуваат да се бават со земјоделска дејност преку воспоставување на ново земјоделско стопанство или пак преку преземање на веќе постоечко земјоделско стопанство. Тоа што они треба да направат е да достават на јавен повик кој го објавува агенцијата, да достават деловен план, тригодишен, со активности за модернизација на земјоделското стопанство. По прифаќање на документацијата, го реализираат деловниот план и како го реализираат година по година, можат, на пример, да го добијат грантот во рамките на една година, а може да добијат и најмногу во три рати по 200.000 денари годишно, по реализација на активностите предвидени во деловниот план. И за останатите програми младите фармери добиваат повисоки финансиски средства, се со цел што поголем број од нив да ги искористат поволностите кои ги нуди државата во развојот на агробизнисот. А младите фармери се секогаш поддржани со повисок процент на кофинансирање и по останатите програми. Значи, ИПАРД програмата предвидува дополнителни 5% на поддршката за млади земјоделци од 18 до 40 години. Ваквите мерки постојат од 2012 година, при што биле поднесени околу дваесетина барања. Оваа година интересот е неколкукратно зголемен, при што се одобрени 134 апликации на млади фармери, за кои финансиската поддршка изнесува 74 милиони и 400 илјади денари.